Со стара здравствена книжка граѓаните ќе можат да се лекуваат до средината на 2014 година, а картичките ќе профункционираат следната година. Фирмите или поединците кои нема да аплицираат во овој период нема да имаат право да се лекуваат на товар на Фондот за здравствено осигурување. Издавањето на електронските здравствени картички чини 250 денари. За пензионерите со пензија до 15.000 денари, самохраните родители и малолетни деца без родителска грижа ќе чини 100 денари, а бесплатни ќе бидат за корисниците на социјална помош. Ако ја изгубите или оштетите картичката, ќе треба да платите. Исто така 250 денари. А за нејзино одблокирање, доколку три пати внесете погрешен код, ќе чини 100 денари. Во картичката ќе бидат внесени личните, здравствените и административните податоци од електронскиот здравствен картон на пациентот. Картичката ќе се користи при секоја посета на лекар, при користење на лабораториски услуги или земање на медицински помагала, лекови од аптека или при користење на брза помош. Секое лице ќе може преку апликација достапна на интернет да ги разгледува собствените медицински податоци и да врши